Апелирам до сите граѓани, до сите гости, до сите учесници на оваа наша манифестација, позната манифестација, која што доаѓаат гости од сите градови од Република Македонија и надвор од неа, да се придржуваат со регуларна, нормална консумација на храна и алкохол, затоа што тоа е основното за да се одржува еден добар фестивал како што доликува на граѓаните на Прилеп, како добри домаќини, да спомнам уште еднаш. Сите овие институции ќе се грижат 24 часа во овие 4 дена, за да биде храната безбедна, сигурна, хигиената на високо ниво, редот и мирот за овие 4 дена во град Прилеп. Мислам дека граѓаните треба да се придржуваат на еколошкиот дел и на чистотата и хигиената во градот. Мислам дека овие 4 дена сите заедно ќе живееме, ќе се забавуваме, ќе се дружиме, затоа ги имаме сите услови за да се одржи оваа голема крупна манифестација што секоја година се одржува во Прилеп. Можеме да кажеме дека подготовките се во завршната фаза, све е на своето место, функционираме. Направивме една одлична музичка програма за сите возрасни граници. Официјално, нели, утре во четврток е големото отварање на Пиво фестивалот. Оваа година, за разлика од минатите, имаме процентуално поголема застапеност на македонските артисти, што значи дека остваруваме малку и повеќе простор за македонската уметност, но тоа не значи дека завршува само на тоа. Имаме прекрасни балкански ѕвезди, со тоа што можеме сите да упатиме една покана на цел Балкан, не само во Републиката, поради тоа што ќе го видиме големиот Желјко Аксимовиќ, кралот на народната музика Шабан Шаулиќ, го имаме во четврток големото отварање со македонскиот музички амбасадор Кирил Џајковски, во петок официјално имаме една убава рок вечер со познатите Црвена јабука, Ван Гог, така што широките народни маси може да се забавуваат низ текот на целата вечер. Гарантираме дека фестивалот ќе помине во најголема прецизност, дека ќе биде добро обезбеден, дека сите институции ќе функционираат како што треба да функционираат, а ние како организатори ќе одговориме на сите барања и на публиката и на претпоставените. Претходниве неколку денови екипите на ЈКП Комунале се излезени на терен, сите влезови и излези од градот се исчистени, искосени и уредени. Централното градско подрачје е измиено, исчистени со задно црево и со предни црева и со преден млаз на цистерните. Секојдневно, после завршувањето на Пиво фестот, ќе се мијат сите плоштади, сите улици, чистотата ќе биде на високо ниво, обезбедени се околу 65 луѓе од Комуналец, што ќе бидат во централното градско подрачје, што ќе ги обслужуваат сите штандови и сета потребна логистика за Пиво фестот. Значи, контејнерите се појачани на сите места, луѓето, екипите се појачани, со технички средства се појачани, гарантираме дека овие 4 дена градот ќе биде чист и уреден за сите посетители што ќе бидат во градот.